Тој строен како градскиот саат, а таа убава, убава и расцутена како магнолија. Тој пицнат како офицерски, а таа наконтена како стара чаршија. Тој распеан како тумбекафе, а таа разиграна како шеталиште. Тој раскошен, раскошен како безистен, а таа историска како Јени џамија и Свети Ѓорги под неа. Тој разигран и палав како драгор, ама таа мистична и историска како Хераклеја. Тој стросан како широк сокак, ама таа лична како еврејка, аврата. Тој со серенада и гитара, таа со клавир и виолина. Тој со точако на манако, ама таа пак на пајтонот на манди качена. Тој од срце ја гали и допира со песните на Ајри, ама пак таа уште повесела го грее со песната на Калица. Тој ја гали со баладите на Славе, а таа во танго го гушка со шлагерите на Сашка. Тој во Ројал ужива со кафе и локум, а таа од каршија, кај пешка, на боза и шампита. Тој во костум и шапка со чибук и ладна бира на летна тераса на Централ, ама таа па со муштикла, со црвен чадор и црвено винце до пола на балконот кај Каринте. Ех, тој бабам, ама таа Битола, мојата Битола.